Кривичниот суд им определи 30-дневен притвор на таткото и синото сомничени за обид за убиство на пратеникот од Алијансата за Албанците Зијадин Села во нередите што се случија на 27 април во Собранието. Скопското обвинителство прво ги сомничеше К.Ѓ. и Ц.Ѓ. за учество во толпа што ќе стори кривично дело, но вчера ја смени квалификацијата и според доказите, таткото и синот сега се сомничат за обид за убиство. Двајцата притворени биле идентификувани од снимките од Собранието. Заради целосно расчистување на овој кривично-правен настан од страна на јавното обвинителство, издадени се наредби за итно постапување на Министерството за внатрешни работи заради обезбедување на релевантна документација и податоци. А во врска со инцидентите во Собранието на 27 април, петмина вработени во МВР се привремено оддалечени од работните места, односно суспендирани. Од МВР потврдуваат дека мерката е изречена од Одделението за внатрешна контрола на МВР, а не од работната група формирана од министерот Агим Нухиу за расчистување на настаните во Собранието, нагласија од Одделот за односи со јавноста на МВР. Сите петмина суспендирани нема да ги извршуваат работните обврски додека внатрешната контрола не ја заврши целата постапка за утврдување на одговорноста.